Промоцијата на монографијата за селото Кучичиново се одржа во библиотеката Искра. Автор е Славица Цветкова, а носи наслов Кучичино, минато, сегашност и иднина. На 120 страни со 67 фотографии, авторката ги представува историјата и животот на селото. Монографијата Кучичино, минато, сегашност и иднина ја подготвував речиси 3 години. Идејата да се зафатам со пишување на монографија за ова село беше тоа што ова село некако ми се чини многу мистично. Тоа отсекуваш било затворено село и најдолго во него се зачувани многу автохтони обичаи и обреди. Тоа инаку е село кое што во минатото пулсирало од живот, а денес се повеќе се иселуваат од него. Идејата да се зафатам со книгата беше да зачувам дел од богатството што го има ова село. Славица Цветкова е автор и на монографијата Теранци низ времето, како и на дел од монографијата за селото Бели. Оваа монографија е подарок за жителите од селото каде што е роден мојот сопруг и каде што ние повремено предстојуваме. Покрај тоа јас работев на монографијата за селото Бели во делот за образованието и културно-забавниот живот. Мене ме привлекува истражувачката работа и затоа јас ке продолжам и понатаму да работам на овој план. Осврат кон монографијата Кучичино, минато, сегашност и иднина имаше рецензентот Вера Анастасова, професор по историја, како и новинарот Киро Герасимов. Рецензија за монографијата напиша и професор доктор Александар Стоимилов.